Како се врши надзорот на оперативно-техничката агенција кога комисијата за надзор на спроведување на мерките за следење на комуникациите се уште нема двајца експерти за проверка, во тек е процедурата за избор. Засега на конкурсот се пријавиле 7 кандидати. Председателот на Собраниската комисија за надзор Емил Димитриев по средбата со вице-премиерот Османи на прашањето како вршат надзор кога не ја разбираат опремата, тој одговори дека вршат контрола и на друг начин. Тоа не е само техника. Таму гледате и правниот аспект на, посебната истражна мерка, дали се покриени соодветно со судско барање, со барање на обвинител, понатака што од содржина задржува оперативно-техничката агенција, што дава надлежните институции. Значи, не е само техника, има многу и што е во делот на легислативата, меѓутоа кога ќе бидат ангажирани експертите, контролата ќе биде комплетна. Инаку Димитриев предлага ново законско решение за надзор на безбедносно-разузнавачките служби со цел да се создадат услови за работа на Комисијата за надзор и Граѓанскиот совет. На средбата со Османи било разговарано и за инвестирање во така наречена глува соба, регулирање на употребата и архивирањето на документите кои се класифицирани. Од Граѓанскиот совет за Канал 5 велат дека досега ниту еднаш не вршеле контрола на ОТА. Чекаат екипата да се формира целосно, но тоа најверојатно ќе се случи по изборите, велат ОТАМО. Тие ја поздравуваат идејата за ново законско решение за надзорот.